Прво благодарам за новинарите и медиумите што сте овде со нас. Уште е многу рано наутро од 6 сабајле од Скопје тргнавме и сме овде на теренот каде што најголемиот пожар. Беше соопштено од директорот на Центарот за управување со криза и од градоначалникот, дефинитивно овде е најголемиот пожар во моментот во државата, што не значи дека тоа нема да се промени. Се надевам на добро дека се промени. Сабајлето поминавме од кај Митрашинци, тоа таа страна, на горниот дел кај колибите на Митрашинци, каде што на вистина се прават обидите за локализација на пожарот, за да не се симне кон селото и да не нападне на територијата на општина Виница од таа страна. Веќе таму действуваат нашите армиски хеликоптери и навистина прават локализацијата, но најважното действување, како што беше кажано, од нашите херои. Тоа се пожарникарите, полицијата, армијата, шумските шумарите и шумските служби кои што работат низ планините, дирекција за заштита и спасување, центар за управување со криза и братските помошти кои што ги имаме навистина. Сакам да искористам приликата да се заблагодарам на српските воздухоплови на Србија заради тоа што навистина завршија голема работа. Нормално сега продолжуваат да действуваат во Атина. Овде ние продолжуваме заедно со нашите хеликоптери и со романските кои што дојдоа. Благодарен сум и на пријателска Бугарија заради тоа што тука ја чуваме заедно границата и заедно нашите противпожарни служби и бугарските се борат со огнените стихии. Сите од нив имаат задача по овие ридови позади мене. Се знае каде се точно распоредени. Позади мене може ги видите австриските и наши заедно како се овде. На оваа страна се словенските служби на Митрашинци. Поминавме низ планината, каде што е пожарот, каде што гори и каде што е изгорено. И навистина видовме како е целото тоа опустошено. Се гледат краевите на самите пожари, се прави обиди овде да се локализира целиот пожар со тоа што станието натреки изгоре и на тој начин да се совлада пожарот. Важно е што се заштитени сите луѓе. Важно е што се заштитени сите куки, штали и имоти на граѓаните во целиот овој дел. Секако голема загуба е тоа што е изгорено делот на шумите, но веруваме дека во брзо време ќе ги возобновиме. Стручните служби кажуваат дека тоа што е изгорено 30-40% останува уништено, сепак 50-60-70% може да се возобнови. Видовме навистина како е тоа опожарено целото и зависи секако од дрвата, но тоа се белите дробови на сите наши граѓани, не само на Беропехчевскиот регион овде, туку на сите граѓани на Северна Македонија. Јас сум верувам дека ваквата солидарност, системско функционирање, хиерархиската поставеност во координација со меѓународни сили кои што се овде кај нас го дадоа резултатот за да може да кажеме дека еве се локализирани или се локализираат самите пожари на подрачјето на Беропехчевскиот регион. Господине премиере, после вакви состојби кои што се нанесуваат големи штети, владата има ли веќе припремено оперативен план за санирање на штетата, за донесување на мерки на помош на овие граѓани овде? И ќе се работи за неколку стотина луѓе кои претрпеа штета и други последици од несреќа? Благодарам на прашањето. Јас ќе имам прилика, но денеска исто така попрецизно ќе испратам пораката граѓаните да сметат на својата влада. Владата, државата, буџетот постои за народот. Ние синоќ имавме докасно владина седница за да ги обезбедиме сите необходни ресурси на располагање на Центарот за управување со кризи и на целата вертикална поставеност на сите што им треба, од набавка на лопати и дополнително заради обезбедување на резерви, затоа што голем дел се потроши материјал и навистина се истрошува, мора да се возобновуваат, до регулација на прелетите преку Манав, плаќањето на слетувањето на аеродромот на ТАФ, сите одлуки за резервите на керозин и на нафта кои што се потребни и на воздухопловите, но и на сите овие возила кои што оперираат по целиот овој регион и по сите други региони широм државата каде што има пожари. Секако државата веднаш ќе излезе во пресред да ги надомести штетите настанати на граѓаните по нивните приватни имоти. Процедурата е јасна, почнаа веќе некои општини кои што немаат веќе пожари, како Кочани, Старонагоричани и другите. Советот донесе одлука, комисијата излегува на терен, ја прави проценката, советот го усвојува извештајот, се доставува до влада, владената комисија носи одлука и ги исплаќа парите на оштетените граѓани и сакам да не бодат грижа граѓаните за тоа што ќе направиме обештетување или надоместок на тоа што им е изгубено. Истовремено постојат сериозни експертски анализи и планови за возобновување на тоа што е изгубено, а тоа се шумите. Се знае во
кој предел, какво дрво вирее, какво дрво се препорачува да биде засадено. Ова есен на вистина ќе биде веројатно есен на голема сеидба на дрва, затоа што есен ќе се седат дрвата по планините. Верувам дека ќе обезбедиме доволно капацитети да се што е трајно уништено веднаш го возобновиме, да не губиме ниту година, ниту месеци со неговото возобновување. Колеги, нека прашање за премиерата. Бидете? За пописот. По име на колегите, а бидејќи најавите за измена на мерките од 16-ти сега, кои се однесуваат на последиците од ковид кризата, мерките на занаотворено, сепак тоа се намалување на движењата, мерки кои задираат во животот на граѓаните. Ке се одрази тоа на пописот, бидејќи како... и за таму треба протокол. Прво, како што видовте, се забрануваат сите прослави на затворено, и тоа почнувајќи од 15-ти, оставивме 8 дена период, за да може да се реорганизират сите граѓани. Овде се и нашите од диаспората, кои што ги организираат свадбите токму по овој период од годината, но и сите наши граѓани кои што живеат овде. Секако, понатаму, она што го потврдивме е мерките на затворено и на отворено, како се ограничени, треба да ги повториме уште еднаш и затоа очекувам навистина да се постапи од страна на сите служби, а тоа е во кафетериите, кабареата, ноќните барови, ограничено до 50% капацитетот, не повеќе од 1000 луѓе, на отворени простори, на затворени ограничено 40%, не повеќе од 250 луѓе. Значи прослави после 15 нема на затворено. На отворено и на затворено, кои што ќе работат сите угостителски објекти, не знам, театри, концерти, одредени други културни настани, семинари или било што, ќе може да присуствуваат само граѓани кои што имаат потврда за примерно најмалку една вакцина. Јасно е дека преку тоа испраќаме пораката на вакцинација, дека ги потикнуваме граѓаните да се вакцинират, зошто заради тоа што тоа е само единствениот лек кој што постои и начин да се избориме против оваа пандемија. А зошто е тоа важно? Важно е да почнат децата на 1 септември на училиште. Важно е да имаме успешен попис, важно е да завршат изборите како што треба. Важно е да имаме нормална есен. Пандемијата ја има, еве третиот бран или овој четврти бран сега кој што доаѓа, получени од третиот бран со Делта, варијацијата дефинитивно е загрозувачка. Можеби не ги полни толку болниците, но во моментот во Тетово нема празни места. Се препраќаат граѓаните до Скопје, тоа е сериозен аларм и очекувам од сите да се почитува тоа. Ограничувањето на движењето не е воспоставено, затоа што тоа е слободно. Секако не може да оди во кафетерија, не може да оди на театар, не може да оди на концерт или не знам на амфитеатар, некаде за некој настан, а некој што нема примерно најмалку една доза. Тој може да се движи слободно, но на ваквите настани, каде што колективитет има на луѓе, повеќе од 30 луѓе, не се работи само за здравјето на тој што одлучува да еве евентуално не прими вакцина. Туку се работи за колективното здравје на граѓаните. Државата е должна тоа да го заштити. И од тој аспект применуваме нешто што се применува во сите европски земји, а тоа е комплетно да го сочуваме колективното здравје и комплетно здравјето на сите наши граѓани. Господин председателе, докаде е постапката за намалување на изборниот праг за изборите? Јас го соопштив пред некој десетина дена тоа што го знам од парламентот, а и го потврдив дека е така. Парламентарните групи разговараат и кажи речи се договорени дека треба да го прифатат тоа што го слушнаат граѓаните, тоа е реакцијата дека е превисок прагот. Веројатно ќе го симнат на 1% или воопшто ќе го нема прагот. Јас ги охрабрувам како проценуваат, како е најважно, најдобро, како препорачува ОПСЕ. ОПСЕ препорачи комплетно унифицирање на прагот. Тие не играат со бројката или процентот на праг, но гласноста на помалите, на помалку бројните е важна. И затоа треба да ја слушнеме и ја охрабрив парламентарната група на парламентарното мнозинство да конвергира кон прифаќање на послабите, помалите, за да може да рамноправно учествуваат на изборите. Така да очекуваме да веднаш после 16-ти, од кога парламентот ќе продолжи да работи, да биде донесен измените и дополнувањето на изборниот закон, меѓу другите работи е тоа, а тоа е намалувањето на прагот за поднесување на кандидатски листи на 1% или воопшто да го нема. А процентот за отворените листи од 3% за неуспешниот совет кои ќе добијат најголем број на гласови останува? Предлогот во законското решение како што беше предложено е вграден внатре, но малите политички партии реагираат заради тоа што се стават во нефер и неравноправна позиција.
големите партии, СДСМ, ВМРО, ДПМН, ДУИ, Алијанса го слушна тоа, имат разбирање и веројатно преку амандман ќе се интервенира за отворените листи да се одложат до одреден период, додека не биде комплетиран заедно и моделот на парламентарни избори, преку една изборна единица и слично, а да се утврди пред си прагот. Проблемот на отворените листи, веруваме кај помалите партии, не е тоа што ќе бидат отворени и граѓаните директно ќе кажуваат кој советник е поприфатлив за народот, па ќе се качува горе на листата. Проблемот е прагот од 3%, за кој што дел од поголемите партии инсистира да биде, а со таков праг, помалите партии буквално го немат акумулацијата на гласови во самата општина за да може да очекува да се качува одгоре, односно би биле деградирачки, би се имнале дома. Значи, дочекуваме дека законот ќе биде донесен. Да, очекуваме таа недела од 16 до 20 дека законот ќе биде донесен во собранието, така барем сум информиран од координаторот на пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата. Кога ќе одите на одмор? Јас бев на одмор 3 дена. И за се вратив, затоа што дефинитивно почувствував дека народот сака да ме види овде. Системот функционира, како што каже и директорот на Центарот за управување со кризи, координацијата се прави по телефон, граѓаните пред се очекуваат премиерот да биде премиер и да го координира системот, а системот е воспоставен со кризната состојба, управува со него директорот на Центарот за управување со кризи, овде е дирекцијата за заштита и спасување, општинските штабови на цело со градоначалници и совети, противпожарните единици и сите единици, на нив се дополнително координираат полицијата, армијата, кои што се влезени и навистина системот функционира онака како што функционира во сите европски земји. Со сите негови предности и слабости и учиме низ него. Доа драго ми е што може вака функционален систем да го искоординират и со пет странски единици, сили за гасење, кои што дефинитивно се вклопени целосно со нашите сили и действуваат заедно сплотено на терен. Дам уште една информација дополнително, која што сега стигна, треба да знаат граѓаните, затоа што секоја позитивна информација е охрабрување на сите кои што делуваат. Против пожарните сили и сите други сили кои што делуваат од теренот на Беровскиот регион, се сретнаа горе на планината со тие сили што напаѓаат од Пехчевскиот и од Делчевскиот регион, што значи дека пополека се става под контрола целиот пожар, дури и длабоко внатре во планината. Јас морам да ги пофалам мешаните, кои што од овде, од околните села, Митрашинци, Будињарци, не знам, сите Разловци, Мачево и сите други села, навистина се вистинските херои, заради тоа што тие не се професионалци луѓе, а беа на првите борбени линии заедно со противпожарните служби. Сакам да се заблагодарам на сите волонтери кои што ги гледам овде од Шипскиот, од Струмичкиот, од Кочанскиот, од Источна Македонија, Виница, од сите градови кои што се овде, сите да им се најдат, некои носат вода, некои носат храна, некои фаќат лопата в раце, некои се што можат за да може да помогнат и навистина е убаво да се види солидарност на дело помеѓу нашиот народ и ред е да изразам посебна благодарност до сите овие наши сограѓани кои што дојдоа овде затоа што сакат на терен директно да се најдат, да помогнат и да бидат навистина од полза во гаснењето на пожарот. Благодарим. Океј, дечки. Ајде доле гледаме малку. Нормално. Нормално.